Во средата во предвечерието на Министерскиот самит на ОПСЕ по едно дождливо време. Тука во Драмскиот театар, на сцената, се играше драмскиот текст Пикник на фронтот од познатиот шпански писател Фернандо Арнабал во режија на Андреј Цветановски. Токму Андреј Цветановски е гостин во ова издание на Трилинг. Господине Цветановски, која е клучната порака на оваа представа? Оно што се обидовме да го пренесеме како чувство и како атмосфера е да создадеме една представа која што ги опишува луѓето кои што ја преживуваат војната, а со тоа и пораката што сакавме да ја испратиме дека луѓето кои што, како да речам, се оние кои што се прашуваат за тоа кога се создава една војна, два пати да се запрашаат дали би го направиле тоа ако добро ги погледнат работите кои што им се случуваат на оние условно речено малите луѓе кои што на терен ја преживуваат војната. Во најавата на премиерата велите војните се чудовиште што голтаат се пред себе. Кој ги креира и кој ги води? Во представата се случува во еден момент. Мислам дека тоа е главната порака, дека истите работи им ги кажуваат и на едната и на другата страна. И тоа ист човек ги кажува истите работи. И мислам дека во однос на тоа, не знам кој ги креира, но многу си личат еден на друг, тие што ги креираат војните. На крајот од представата на генералите им се нуди да свират во бенд. Дали сме ние всушност живееме во некаков нов цивилизацијски шок? Па, не знам дали би го нарекол нов, може би само по-видлив, но мислам дека историјата се повторува како фарса веќе безброј пати, да можеме да видиме дека навистина, како што вели Ајнштајн, само човековата глупост е бесконечна. Ние сме само еден производ на некакви, како да речам, конструкции за профит, моќ, не знам што се друго, но се она што се случува, се она што го гледаме е некаков резултат на некакви игри, на некакви, како да кажам, големи глави кои што создаваат она што го создаваат заради своји лични интереси, а не заради пропагандата што ни ја сервираат нас. Дали наместо да доминира толеранцијата и дипломатијата, всушност во преден план е оружјето? Па, како што можеме да видиме во последниве година-две, нешто што мислевме дека нешто што се случува нели низ целиот свет, само малку ние не го дознаваме заради нашата западна ориентација, да речеме. Но сега веќе и на оние простори кои што можеме да ги наречеме цивилизирани, како Украина, се случуваат страшни работи, и тие страшни работи се случуваат затоа што некој решил да се случат, не дека предходно немале конфликти таму руското и украинското население, ама се случува сега. Тоа сигурно има зошто. Во представата Пикник на фронтот вашите војници не пукаат. Зошто? Па ние, не знам, некако оно што сакавме, што се обидовме да го направиме во оваа представа е да создадеме, да ја направиме представата, а да ја прават луѓето кои што ја преживеале војната. Кај нас, значи, овие војници, сите се со некаков
како да кажам, посттравматски воен синдром, кои што преживеале некои страшни работи во војната и ова што го напишале, односно ова што го направиле, сето тоа главната поента на крај е мир. Иако знаат дека никогаш нема да дојде затоа што на крај повторно се местиме да играме истата представа, затоа што како што реков, бесконечен е кругот на војните во нашата цивилизирана историја. Кој најмногу профитира во војна? Војните профитери. Не знам кој најмногу профитира, но знам кој најмногу губи, тој што нема што да добие. А тоа е обичниот народ. Рековте дека некои големи луѓе или умови таму некаде далеку решаваат за тоа дали да има војна или не. Кој владее со светот? Се оди во надолна линија, така би рекол, во последно време се чувствувам дека капитализмот од некаков систем стана обсесија и мислам дека ова потрошувачко општество не прави да бидеме се помалку и помалку емпатични и мислам дека се тоа влијае да сите дојдеме до еден цивилизацијски пат кој што не гледам дека добро ќе заврши. До 2017 4 години сте биле уметнички директор во театар комедија. Минатата година го поставивте Идиотот Достоевски во Нови Сад. Важите за режисер на класичната светска драматургија. Дали го сакате цинизмот и во представите од животот или тој се повеќе е црн хумор кај нас? Јас оно што го сакам во театарот е животот како таков. А тоа е дека нема ништо ни црно ни бело и дека не е ништо ни само црно ни само бело. Туку има многу нијанси на тоа и дека театарот треба да е како животот во смисла на тоа дека секогаш треба да има и возбуда, и тага, и среќа, и измешани емоции. И мислам дека цинизмот е исто дел од животот. За жал се поголема инспирација се драмите на абсурдот во која што е и оваа Пикник на фронтот се поактуелни се затоа што стануваат се пореални. А тоа кажува нешто за светот дека светот станува абсурден, дека веќе театарот на абсурдот не може да го развива својот правец затоа што панданот, она што треба да е нормално, веќе не е. Веќе одамна го губи својот светот го губи својот разум и затоа театарот на абсурдот станува театар на реализмот. Андреј Цветановски, режисер на представата, покрева се и Билјана Драгичевиќ, пројковска актерка, Филип Трајковиќ, Дамјан Цветановски, Стефан Вујчиќ, Сонја Стамболичиоска во овој состав се забележува дека воглавом припаѓате на оваа помлада генерација на актери и режисери. Дали тоа значи дека доаѓа време на промена на генерацијата на режисери, актери, сценаристи? Па, таа е константна е и промената и борбата за своето место, кога велам борбата не мислам на не знам каков конфликт, туку едноставно борба со самиот себе да стануваш се подобар и подобар. Знаете како во театарот таа млада и стара генерација не толку се приметуваат затоа што не знам, еве на пример Билјана Драгичевиќ Пројковска, која е, да речеме, највозрасна во екипата, мислам дека е најголемот дете од сите нас во најпозитивната смисла на зборот, затоа што љубопитноста е еден од нашите главни механизми и заигрувањето со нови теми, нови материјали, нови идеи, нови состојби е една од основните работи во театарот, така да ние сите сме
деца кои што одбиваат да пораснат барем додека се на сцената. Благодарам за издвоеното време. Фала ви на вас за убавиот разговор. Што барате на оволку опасно место? Заминете од овде веднаш, многу е опасно. Да, опасно, да, опасно, да. Ти на татка си ќе му кажуваш да војме и опасно. Ова за мене е само една обична игра.